Вадењето на кърлежи од кожата на домашните миленици од сега ќе биде многу ефикасно и безболно за животните. Заслугата на тоа е на млад иноватор од Пробиштип, кој направи своја верзија на чешел за вадење на кърлежи. Ова тука како што изгледа како вилушка, се става на кърлежот, се врти на опачката страна од часовната стрелка и се повлекува. И потоа кърлежот излева со главата и не го остава отровот. И се извади целосно. Да. Пред една недела го пробавме и функционира. Идејата не е комплетно оригинална, но оригинален е начинот и желбата да се направи нешто свое. Идејата е, ги има, се продаваат на AliExpress и во други продавници. Идејата е да испадне поевтино и да се направи на 3D принтер. ПЛА плус материјал, тоа е направено од шеќерна репка и некои други материјали. Стефан Милочевски е ученик во втора година во Средното електротехничко училиште Коле Нехтенин во Штип. Тој е уште еден пример за тоа како индивидуалниот интерес и талент може да бидат правилно насочени со соодветно образование. Со ова докажуваме како техничко училиште дека редиме безбројни успеси со нашите ученици и со ова докажуваме дека техничките струки треба да бидат изборот на идните средношколци. Ова е втор продукт од општ интерес, осмислен и направен од вештите раци на младиот Стефан. Претходно тој беше дел од тимот кој работеше за изработка на везири за заштита на здравствените работници.